на гласање, пушто да луѓе кои што знаете како ќе гласам, може да ќе гласам за вас, а при тоа пак да им се прот на 25% што гласаме на да? А на сите останете не може да возможите глас. Тоа не. Така што, кој ќе исправи, кој ќе го исправи на тоа, тогаш ќе може да зборуваме за изборен процес. Така што, на мистина, не мислам. И втората работа е, малко е смешно, откако излегуваме како комисија или како партија, кажуваме процесот е завршен, избравме председател, а наредно ден одговараме на приговор. И на мистина не јасно како може да, како може комисијата или партијата само да не се изучи кога те ти може си глас. Што е, повторно кажам, бегулоза. Така што, јас останам на прашањата кои што ги поставив, ќе инсистирам тие прашања да ви ден. А тоа е, зошто секој вторник? Секој вторник, не се 10 дни, не е секој 10 дни, секој вторник. Што го изминатија 25 дена, потрошил дел од својето време, иначе 30 степена, отишол до обштин на Англиската обштинска организација, поднал барен или се регистрирал на интернет се за да гласам. Не гласам, односно нито отишол или може би отишол и го отрадил. Секој вторник. И ако сакаме зборуваме за регуларен процес, треба да одговорим на тоа прашање. И нема кажа ништо лошо за него, заради тоа што сум го прифатил по друга пред 30 години. Со сите позитивни и негативни каре, кога што ме прифатил од мен? Тоа не стана дека збор за мен. Чу дека е многу поголема толкова на масата.